Еве во студиото на Македонија денес веќе најавив на самиот почеток, но младите оние кои што не следат да знаат и од вчера од најавата дека денес во нашето студио ќе гостуваат македонските најпознати јутјубери, со кои што ќе разговараме за овој навистина нов тренд што го има и кај нас во државата. Кога ќе се споменеше пред неколку години терминот јутјубер, тоа беше особено непознато за повозрасните, иако можеби младите малку повеќе знаат за што станува збор, но сликата се менува и кај нас во Македонија благодарение на младите момци, но и девојки кои што имаат свои канали на YouTube, имаат голем број на следбеници и секако секојдневно постираат нови видеа, се трудат да бидат постојано интересни и актуелни. Така што не сме и ние толку далеко од оној светски тренд каде што YouTube се користи на навистина убав начин. Како дојдоа до идеја и тие да бидат јутјубери и секако што е тоа што го прават во текот на секој ден, како се инспирираат и кои се можеби нивните идоли, дали во нашата земја може да се живе од овој вид на можеме да кажеме хоби, не професија и не занимање, во секој случај активност која што тие имаат секојдневно. Но на самиот почеток, пред да го започнеме разговорот и да ги представиме, да ги видите во нашето студио, да го погледнеме музичкото видео на нашиот джипи, па ајде джипери сите пред ТВ екраните заеднички да ја започнеме оваа наша дружба со нашите јутјубери. Вака, да почнам од почетокот, кога многу послабеше напредокот, јутјубери во Македонија немаше, ништо вакво тука не се гледаше, но се случи некоја магија, некој чудни видеа се појавија, луѓето на македонски проговорија, многу нови канали се отворија, не, се уште не, немаше во број, но сите креираме во различни бои, еден снима гейминг лудо, а друг снима сосема друго. Чекор по чекор, секој се движеше истиот сон. Нема запирање нас, почна да не има во број. Вас заедно станавме рој. Рој? Не, ова е чудо. Не ми се верува колку е лудо. Кажете ми стварно, дали е вистина джипери секој од вас. Искрена вашата поддршка е бескрена, најтопла, најака, најискрена. Знаете срце во чука за вас, а сега да ве чујам сите на глас. Ајде джипери секој да се радува песен. Не ми се верува, ајде джипери да скокаме заедно, раце горе, како да е последно, ајде джипери на јаките сте вие, без вас ова немаше да биде, ајде джипери да скокаме заедно, раце горе, како да е последно. На почетокот не беше сјајно, хит коментари станува гадно. Не снимај више, не те бивај, па во наредно видео боље ќе снимам. Поддршка се, повеќе имаше јутуб, в мене ми стана занимање. Многу не верува во нас, па сега сакам да ве прашам токму вас. Каде сте вие што викавте дека јутубери тука нема да постанат? Гледате што се случи, 50.000 вистина постоја. Јас стигнав до овде, тоа е тогаш дека секој може ова да го пројде. Не дека нешто сум посебен само за вас джипери, јас сум целосно посветен. Джипери, сите оние што го слушаат ова, никогаш не дозволувајте некој да влијае врз вас и вашиот сон. Борете се и трудете се за него, без разлика на било што. Еден ден ќе се оствари, исто како што се оствари YouTube Македонија. Ајде джипери, секој да се радува, 50.000 не ми се верува. Тоа беше тоа за ова видео джипери, а неам друго што повеќе да кажам, така да ќе се видиме со наредно видео утре. Чао! Ајде джипери, секој да се радува, 50.000 не ми се верува. Ајде джипери, да скокаме заедно, раце горе, како да е последно. Ајде джипери, на јаките сте вие, без вас ова немаше да биде. Ајде джипери, да скокаме заедно, раце горе, како да е последно.
Джипери, дали сте пред ТВ екраните и ја следите Македонија денес, доколку е така, заследете не на Фейсбук и на Инстаграм, а во нашето студио уживајте гледајќи ги вашите омилени джипи и Стефонатор ова утро во Македонија денес. На мој огромно чест и задоволство, верувам дека и вие ќе уживате во разговорот подеднакво исто како и јас, но не само младите, туку и повозрасните да видат како денес на креативен начин младите го користат своето време се со цел да ги анимираат, а YouTube веќе го имаме и во Македонија и популярноста на јутјуберите е тука благодарение на нив. Добро утро и добро дојдовте во Македонија денес. Добро утро и фала ви на поканата. Драго ми е што дојдовте, еве заедно што ве имаме да ја доближиме малку повеќе оваа тема на гледачите и секако да ги задоволиме желбите на сите оние кои нас не следат на Инстаграм и на Фейсбук и кои што бараат вие да бидете дел од нашата емисија. Свесни ли сте за популярноста која што ја имате во Македонија, Џипи? Мислам дека не е доволно. Дали надвор кога излегувате на улица приметувате дека ве подгледнуваат, ве застануваат ли? Активно и погледнуваат и застануваат. И некогаш ми е криво кога се срамат да застанат се сликнеме и ги гледам нека се таму викам дојдете ке се сликнат. Ама да, да, без престан. Ви годи ли тоа, Стефан? Да, годи дефинитивно кога ќе правиш нешто што се одлучил да го правиш, што ти исполнува и кога ќе видиш дека некој исто така и го исполнува и многу му се допаѓа да сака да се слика со тебе и слично е стварно предобро. И ви дава веројатно тоа дополнителен мотив секојдневно да снимате, да постирате нови видеа, влогови, сето оно што го правите на YouTube. Овој спот кој што го погледнав ме снима некаде во месец септември. Јас како што кажав на шала ќе треба да го препееш затоа што не се сега 50.000 следбеници, веќе се доближуваш до 70.000, бројка која што е навистина значајна и голем број на естрадни звезди кај нас во Македонија можам да кажам дека не може да се пофалат со толку следбеници на YouTube каналите. Како успеа да ги добиеш за толку кратко време волку следбеници? Мислам дека активноста на YouTube каналот со тоа што си редовен и да ги заинтересираш луѓето да сакаат да те гледаат секој ден, бидејќи нели за следиш некој, треба да постира материјал, така што највеќе бројката на следбеници, мислам дека според мојата активност, а и се надам материјалите што ги објавувам онлайн дека им се допаѓаат на луѓето. Тоа. Сигурно. Стефан, ти сподели со твоите следбеници дека ја достигна бројката од 20.000. Секако, исто постојано активен, заедно со GP и со останатите јутјубери, се обидувате да ги анимирате сите оние кои што ве следат и секојдневно бројката да биде што поголема. Откаде кај тебе желбата за тоа да се биде јутјубер во Македонија? Па, јас порано снимав на англиски, имав англиски канал со нешто игрички имав што потоа се изгаси играта, не постои веќе. Па потоа дознав за нив дека и во Македонија нешто се случува и ми се свигаше целото тоа и сакав и јас да се вклучам таму и да помогнеме заедно да се искачи YouTube Македонија кај што заслужува. Да, YouTube Македонија секако полека се искачува на тоа скалило на кое што заслужува и треба да биде. Џипи, кој беше првиот јутјубер во Македонија? Дали си ти меѓу првите и почетниците? Да, може да кажам дека сум меѓу првите, но не бев прв. Имаше еден дечко што се викаше Ристе. Имаше и се нема текно нешто беше со Macedonia Gaming Network и имаше еден Дарко Атанасович. Тие тројца беа онака најпрвите што ги видов и поради тоа што видов дека почнаа да имаат гледаност, почнаа некако се развива, викам и можеби може и тука Македонија од која почнав потоа не застанав. Бидејќи навистина вредише до сеја да се работи, но тие тројца вака ги знам како по првите. За жал, двајца од нив веќе не снимаат, но тие се меѓу првите. Меѓу првите почетници. Да речам, може четврт сум така поредослед. Но зборуваме за време, некаде пред 4 години ми се чини. Кога ти имаше колку 13-14 години, затоа што еве, сега имаш 18 години, релативно многу млад. Прво видео кое што секако го споделуваше некоја брканица колку ми се чини во училишен двор. Сосема спонтано и веројатно тука виде дека можеш нешто повеќе да правиш. Па да, имав желба за филмчиња кратки и откако ете имав обезбедена опрема за конечно да почнам со гейминг видеа се нарекува, од игра гейм. Почнам да снимам игри и мојата реакција на нив така што претежно каналот ми е сега игри, не филмчиња, некојаш чатпат знам и така да станам. Да, и по некој предизвик со твоите колеги кои што се доста интересни. На самиот почеток ќе побарам токму едно такво кусо видео од режијата, доколку може да го погледнеме, еден предизвик, пробај да не се насмееш. GP и Стефонатор секако во добра дружба, секогаш инспирирани да направат еден предизвик кој што ќе го споделат со нивните следбеници, а тие уживаат гледајќи ги, па ете, накусо и ние да погледнеме зашто станува збори и како изгледа едно нивно видео.
Здраво на сите, добро дојавте во новото видео. Тука сум денес со Марко. Повторно Марко. И... Немој чипи ни овој. И денес тука сме собрани за да... Фала тоа. Имаме Ламборджини, камиони, Митсубиши, така на така може. А денес сме тука собрани за да снимаме Try Not To Laugh Challenge или пробај да не се насмееш. Тука сме вака направени за да можеме да ставаме вода во уста и кој прв ќе се насме ќе плукне во другиот. Како што можете да предпоставите, тоа најверојатно нема да заврши баш добро и ние нема да изгледаме вака на крајот на видеото. Ама ја, мислам дека може да почне. Да? Устат фул, брат. Фул да, да, да не може да држи. И ова е ладна вода. А што очекуваш ти? Ете, тоа е едно од видеата кои што може да се најде на каналите YouTube на Стефанатор и Джипи. Секојдневно секако тие постираат нови видеа, нови игри, се актуелни постојано со сите тие новитети кои што ги споделуваат за нивните следбеници, а секој ден ги има се поголем број. Ова е од кога видео? Некаде летно? Летоска, така? Да, летоска. Пред 7 месеци нешто така. Интересно е и со вашите имиња, кои што се светски, звучат светски, може да бидат прифатени не само на оваа територија, туку и надвор. Од каде и што всушност значи Джипи? О, не, не е вашето прашање. Имаше една игра порано, која скратеница беше премногу долга, GP4FA2008, без везе. И поради тоа што кога креирав YouTube канал, не ни знаев што значи тоа username, го пишав само така. По долго време, откако добив следбеници, сватив дека тоа име нема никакво везе и го скратив само на Джипи, но вистинско мислење и значење позади тоа нема. Да, но ете, убаво звучи и Джипери секако се се поголем да, и поголем број секојдневно. Джипери излезе од Джипи. Да, Джипи излезе од Джипери. Но ете, Стефанатор, Стефан, на твоето име, логични нели да. Понатаму да продолжи? Гледав така од моето Стефан, го излечев тоа Стеф. И гледав на Стеф за да звучи поинтересно да дорадам било каков некој си додаток. И така ми дојде некако ми светно Натор и настана Стефанатор. Да. Стефан, ти си студент на факултетот ФОН, мултимедија, втора година. Верувам дека и тоа допринесува многу во креативноста и оно што го работиш, се надополнуваат сите овие работи едно со друго. Да, дефинитивно, зашто и таму програмите што се за едитирање и слично, ги изучувам и баш ми помага плюс. Да, кога зборуваме за програмите за едитирање, гледаме видеа кои што апсолутно 100% сами ги работите. Мене ми беше чудно и затоа и пред самиот почеток на емисијата ве прашам, а чека како сами се снимате, цело време сами се снимате и кога се движите и кога се бањаш во Охрид сам се снимаш? Да. Како се снимаш сам додека пливаш во Охрид со озер? Добра, тогаш го дадов телефонот на другарка, но битно цел 99% сами држиме телефон, камера во рака и снимаме. И монтажата е сама и сето тоа да, што е ви спотот кој што го погледнавме и рече дека самиот го имаш да, измонтиран. Да, самиот. Другар ме снимаше само со камерата, другото се сам. Да. Понатаму веројатно дека ќе продолжиш на електротехничкиот да, факултет одека во Скопје. За тебе имавме слушното и на делот медиумите кој што ја принесува веста за освојувањето на деветото место на Microsoft Office над преварот во Орландо, како ученик на средното училиште Корчагин. Да. Што за тебе значи оваа награда и ете, кажи ми, што со незе ти добиваш? Па, искрено беше прекрасно искуство во Америка, прво да се отиде, да се запознат луѓе од различни нации, различни култури. Но наградата може би чисто како доказ дека умееш да се снајдеш во тој тип на околини, тој тип на програми.
Така што да, вредеше, многу вредеше. Искористи ли шансата, можеби додека беше во Америка, да запознаеш некој тамошен јутјубер? Не, не. Во Амстердам искористи, во Америка не. Кого го запозна во Амстердам? Во Амстердам имаше еден Фреди, он исто така прави видеа со монтажи и ефекти, што им е инспирација за моите филмчиња. Исто така Смош, тој е американски јутјубер, го запознав, ги запознав, извинам. И тие претежно. Ги следите веројатно светски познатите јутјубери, секојдневно и вие сте нивни следбеници. Па што е она што можеби тебе, Степан, најмногу те инспирира кај нив кога го гледаш? Па не знам, мене, ако кажувам кој ми е најомилен нака јутјубер од светот, што мислам дека може да се согласиме со Марко. Истиот не е. PewDiePie, што моментално е број еден во светот со 60 милиони следбеници. Така да не знам, он ми е некако со целиот негов карактер онака најинспиративен со се што прави. PewDiePie со 60 милиони следбеници, кој знае колку заработува од сето тоа што го прави и што го пренесува на неговите следбеници, колку во Македонија може да се заработи од YouTube? Моментално не многу. Постојат две причини, вака како поглавни. Прво, онлайн маркетингот кај нас се уште не е развиен, а за да функционира сето тоа, треба тоа да е развиено. И второ, PayPal како меѓународна фирма каде што развиеме повеќе од 150 држави на светско ниво, се уште кај нас не е целосно возможен за да стигаат примања, така што нема начин како да би се заработувало тука. Да. На претходниот инсерт кој што го погледнавме, снимајки се себе си, помина ни твојот дом каде што ја предизвика својата мајка, секако и таа да биде дел од видеото. Ние не продолживме да го гледаме, но секако дека може да ги видат на YouTube. Значи ли дека со тек на времето ја прифатија оваа твоја пасија и ова твоја, ете, хоби можеме да го кажем? Да, да. На почетокот мисля дека е глупост и им беше се едно. Не дека ми преча во тоа, но не го гледа нешто како големо. И се случи првиот митап што ги правиме со фановите, организиран, и требаше мајка ми да ме собере од таму со кола, и кога види колку деца трчаа по колата и се испраќавме со мафтање, од тогаш почнаме следи и свати дека и нешто се направило, ова е стварно големо. Да, Стефани, имаш ли ти поддршката од најблиските за сето ова што го работиш? Да, секако на почеток, нели, како што кажи Марко, на повозрасните секоја што им било како скрос непознат свет и им треба време да се вклопат во истиот и да дознаат што се случува. Дека не залудно го губите времето. Да, ама со тек на време дефинитивно. Да. Во секој случај со тек на време сите ќе запознаеме што значи. Благодарение на вас со сето тоа што го работите како јутјубери. Голем број на следбеници, веројатно дека е сето тоа и предизвик и одговорност, постојано да се биде интересен, да се создаваат се поинтересни и понови видеа и идеи да се пласираат, па колку е лесно да се издржи ова темпо, да се биде постојано актуелен. Веројатно дека имате и други обврски, тука е училиштето, факултетот, сите оние активности кои што ги имате, но не отсутствувате од YouTube. Да, на моменти некогаш се случува да биде потешко и напорно поради тоа што, како што кажав ти, вие обврски има многу и од други страни, школа, дома. Така што некогаш... Но џипери сакаат много. Да. Не знаат што е тоа, дека треба да се учи. Много. И затоа на моменти знае да е напорно, но претежно преку распусти, како зимски и летен распуст, доста интересно и забавно кога си има повеќе време. Да, 90 секунди е нешто што сите го очекуваат и сакаат да го погледнат. 90 секунди куси прашање, брзи одговори од познатите личности во Македонија. Последно кое што може да го видат е Лила Филиповска. Додека разговараме, можеме да видиме Кусо. Целосното интервју ќе го погледнат секако на твојот YouTube канал, каде што сите оние кои што досега не те следат, ќе те заследат. Од каде идејата за овие 90 секунди? Па, главната идеја ми дојде таму дека на познатите личности кај нас обично не им се поставуваат толку интересни прашања, туку се посериозни како што е следново кариерата или нешто приватно, некој си скандалче, не знам што. И јас сакав малку да ги извадам од тоа меурче некако, да ги прашувам работи што обично не ги прашуваат другите, а можеби некој што ги следи ги интересира. И така сакав малку поинтересно нешто да им внесам нив. И така спонтано и брзо да видим како се сногиат во 90 секунди да одговорат толку прашања. Да. И GP беше дел од 90 секунди. Тоа ќе го ставиме за крајот емисијата да погледнеме што тој одговори на твојот предизвик. Поставувате предизвици како оние кои што беше претходно. Јас ви реков дека јас сум подготвена денес на некој ваш предизвик, но вие како фини гости секако не сакавте мене како домакинка денес толку рано да ме малтретирате, но во некоја следна прилика сигурно сум дека нема да имате милост. Дефинитивно. Па, да.
Да, прифаќаат ли вашите пријатели делот предизвиците кои што ги поставувате? Имаше еден предизвик каде што во кутија стававте животни, опасни може би, еве, Стефан тоа го направи, тука беше во Иванов да ти помогне да ги донесе сите тие опасни животинки. Па како прифаќаат вашите предизвици пријателите? Дали се скептични, плашливи, што може би онаки ги очекува, затоа што, ете, сепак за да има гледаност, нешто мора да биде навистина интересно? По прв момент, кога ќе му спомнеш на некој да учествува во такво видео, нормално дека прво ќе размисли два пати, дали сака воопшто да го прави тоа, зашто не е толку едноставно, сепак се работеше за животни како змии и некои си по-опасни таки работи. Али главно во видеото учествува луѓе што исто така снимат за YouTube, така да тие се луѓе што најмногу би прифатиле предизвик, така да не беше многу тешко да се уберат и сите така сакаат да учествуваат. Да. Во секој случај бројката и со самото тоа постојано се зголемува, луѓето сакаат да гледаат предизвици, свесни сме што и ние сакаме да погледнеме кога ќе отидеме на YouTube. А верувам дека имате некои таргети, некои цели пред вас. 100.000 бројката пополека се доближува, верувам дека ќе биде навистина интересно кога ќе кликне 100.000-тиот следбеник и односно 100.000-тиот џипер. Не е реално. Не е реално. Не го очекуваше ова, Марко? Никогаш. Никогаш дека 100.000 во Македонија ќе може да се направи. Уште рано да се збори. Ја секогаш така викам. И 99, да се уште ќе речам рано да се збори, се дур не се случи. Но, наистина, неам зборови. Ако тоа се случи, ќе биде нереално. И секако дека се спремам да биде нешто, наистина, да вратам за сето тоа што джиперите го направиле. Не само што ве следат и редовно ви пишуваат и коментираат и ви даваат поддршка, но сигурно сум дека има и некои негативни злонамерни коментари. Ги читате, реагирате на нив или пак? Постојат два вида на злонамерни, оние што стварно ќе укажат некоја критика и оние што просто од било какви причини те мразат, да речам вака. Првите коментари секогаш ги читам поради тоа што ако има нешто критика, навистина сакам да се подобрам во тоа и да им угодам на сите подеднакво, додека вторите што сите ги знаеме и што ги нарекуваме хейт коментари кои без врска пишуваат лоши работи, ги игнорираме. Мислам дека и Стефан исто така. Или ќе се насмееме на некој. Или ќе се насмееме, да. На крај крајава живееме во Македонија, каде што многу сме сите професии се воопшто подлежни на критики, така да скоро најнормална. Знаете каде живеете и каде растете, кога би биле во некоја друга средина, како што кажав ми на самиот почеток, веројатно дека и досега и би заработиле многу од сето ова што го работите и би биле искорисени во некои маркетиншки цели. Колку може би досега некој вас ви исконтактирал, па вие како некој ете мега популарни кај нас јутјубери да допринесете за нечија маркетиншка стратегија? Јас лично со уште 20 јутјубери под имињата Винкот и Бови Битбокс. Моментално сме заштитни лица на Фанта, така што соработуваме со Фанта и го промовираме нивниот бренд. Така што една маркетиншка активност. Некој веќе се сетил на вас и искористил вашата популярност. Колку се храбри девојките, рече пред малку дека некогаш кога ќе ве видат на улица, гледаш и самиот дека им е незгодно да ти придат, но храбри ли се девојките да ви придат или пак полесно им е да ви пишат на некоја социјалните мрежи? Па, мислам дека и двете. Не, редки се случаите да се срамат, но приаѓа, не, луѓе сме сите, зашто да не ви пришле. Со што ги снимате вашите видеа? Со телефони, апарати? Па, скоро почнав да ги снимам со апарат, но најчесто со телефони, со обична веб камера за компјутер што имам. Исто јас со телефони, со камера Nikon D3100. Има ли некои видеа кои што не сакате да ги објавите и едноставно сте го снимале, сте го направиле и не сте задоволни од тоа што сте го сработиле? Има многу, не многу, но имало и такви случаи. Последен случај ми беше каде што, не знам, требаше да јадам лута пиперка моите дома донеса и ајде ќе снимам челендж бидејќи мразам луто, ја каснав, не беше лута и видеото го фрли во канта бидејќи не испадна предизвикот како што го очекував да биде. Значи дека и твоите родители ти поставуваат предизвици дома? Не, но ги барам да ми помогнат ако некогаш треба нешто. Има ли некој предизвик на кој можеби ти не си сакал да одговориш, Стефан? Не верувам, има некој така, зашто буквално ние како јутјубери сме така баш секогаш за предизвици, така да прифаќаме тоа што не треба. Да. Има ли девојки јутјубери кај нас во Македонија? Има. Но
Така. Така, така. Затоа што можеме да погледнеме по YouTube дека во соседните земји има девојки кои што навистина имаат голем број на следбеници да. И навистина имаат храбар начин на пристап кон нивните следбеници за да постираат секојдневно видеа. Да, за жал, за жал кај нас сум приметил храброста не е баш многу силна страна. Имам многу личности што ги познавам на девојки кои чисто ради страф не сакаат да почнат леле, ќе ми изборат вака, ќе ми се смеат. И навистина не треба тоа да е причината да не се почне. Вие немате страф, за вас секој предизвик се прифаќа и верувам дека тоа е тоа што ве прави да бидете интересни и посакувани кај вашите следбеници. Мене ми беше навистина драго што денес барем накусове има во Македонија денес, иако вие како фини гости денеска не направите некој предизвик за мене, значи дека морам повторно да ве поканам кога ете ќе одбележиме 100.000-арката. Верувам дека тоа ќе биде многу бргу и секако за тебе идеме понатаму секако со бројот на следбеници. Стефанатор, очекуваш веројатно и ти бројката да се зголемува од ден во ден. Така. Јас ќе ви посакам многу успех. Од сега па натаму и јас ве следам на YouTube. Верувам и голем број од гледачите кои што ова утро не следаа заедно во Македонија денес. Имате убав ден, а ние за крај ќе ги дознаеме одговорите од оние 90 секунди кои што Стефанатор ги искориси да му постави провокативни прашања на нашиот Марко, односно GP. Да погледнеме како одговори GP и секако на овој начин се одјавуваме од разговорот со нашите најпознати македонски јутјубери. Постои ли Дедо Мраз? Да. iPhone или Android? iPhone. На кој му се јави последен? Викот. Бетмен или Супермен? Бетмен. Да леташ или да бидеш невидлив? Летам. Кој ти е најголем страф? Не знам. Осаменост. Убиваш некој? Кого виднеш да го сокриете телото? Не знам. Никој? Пица или палачинки? Пица. Омилено годишно време? Проли. FIFA или GTA? FIFA. Не! Омилен празник? Нова година. Омилен цвета на детството? Фломеджери, Фингпан. Без што не можеш да живееш? Без интернет. Место без сакаш да го посетиш? Америка. А може ли да те разплаче филм? Да. Омилена јаден? Пица. Постои ли машко-женско пријателство? Да, не знам, мајто да. Позната личност што најмногу стремиш да ја запознаеш? Пидипе. Футбол или кошарка? Футбол. Омилен супер-херој? Бетмен. Како би те опишале другарите со еден збор? Две. Не. Навика што сакаш да одвигнеш? Дрдицка мати. Мачиња или кучиња? Мачиња. Прв концерт на што си бил? Деви деда. Омилен емоджи од гумиго? Последна песна што си ја слушнал? Мартин Гарикс, In the Name of Love. Што си изготвил последно? Не знам, јајца. Кафе или чај? Чај. Сете ли лепо бенто? Ни една.